Битката на локалните власти во Кочанско-Виничкиот регион со комарците не ги дава посакуваните резултати. Против досадните инсекти пролетва се прскаше во Чешинова, Влешево и во Винница, меѓутоа жителите на овие општини велат дека нема раат од нив. Може би само 2-3 дена за потоа пак да се намножат и во роеби да напаѓаат по се што се движи. Во Кочани оваа година се уште не е спроведена акцијата за дезинсекција, што не значи дека комарци нема. Само тие што во вечерните часови се движат по крилеките или низ оризиштата, знаат каква напаст тие представуваат. Па комарци има, резултати нема. Треба да се прска постално и на време, а иначе комарците, има комарци пуно е, и затоа не можеме од комарците, не може да се одбранеме. Има многу комарци, особено приквечер, највеќе има комарци. Треба да се прска и да стварно да се прска. Лани кога се прска имаше подобрување, али само хеликоптерско прскање. Превише удавени сме од комарци. И сега ги има, али навечер ќе ту дават. Ќе ту дават, ем јас живеам на високо место. Не знам тука како се справуваат во ниското. Поранешните години, од младите години, секоја година се прскаше и секоја година имаше многу добри ефекти, што кога не беа мали децата, кога беме млади. А сега 20 и кусур години не беше прскано, една година што прска со улично, тоа не го признаваме за прскање, тоа нема никаков ефект, само со хеликоптер. Тоа е најефикасно, најдобро и очекуваме да се напрска. Ја сега зедо спреј за од комарци, не можеме да се заштитиме, одмах ти излева црвенило и завршуваш на хитна помош. Вечерија младите шетат, дојдат со раците целите фули и нозите и што да мачкат, што да стават, нема фајда, само се разрануват. Многу ги има, те сега ден е у собота ги има. Колку пати се има прскано поранешните години имаше ефект. Ако некогаш бегството од населените места во планините значеше спаси од комарците, повеќе не е така. На Согоските планини и на Плачковица сега има повеќе вакви инсекти отколку во Котлината. Ги напаѓаат луѓето, стоката и секое топлокрвно животно. Стручњаците претпоставуваат дека миграцијата на комарците и адаптирањето на планински услови е последица на климатските промени и глобалното затоплување. И додека во развиените земји се применуваат различни методи за заштита од овие инсекти, кај нас се сведува на дезинсекција со препарати, при што третирањето се врши од земја и од воздух. Запрашувањето главно е делумно и неа покрива квалитетно целата територија на општините. Згора на тоа, присутна и некоординираност, па секој прска како ќе има средства или по собствена проценка. Некои од помалите општини кои немаат средства, не ни помислуваат на дезинсекција. Инаку, по богатите и подобро организирани земји, борбата со комарците ја водат преку примена на хемиски средства, директно во водите, кои се како природни инкубатори за нивно размножување. Се третираат мочуришта, забарени и други водени површини, при што се спречува размножувањето на инсектите. Инако, вообичаено, најефикасен начин да се спасите од комарците е навечер помеѓу 19 и 21 часот да одбегнувате излегување на отворено додека помине најсилната наезда, а во дворните места да не се оставаат садови со вода, бидејќи таа брзо се стоплува на жешкото сонце и представува идеален инкубатор за размножување на милиони комарци.